Почитувани сограѓани, драги мои кумановци, со задоволство сакам да ве информирам дека Општина Куманово аплицираше на повикот објавен од Владата на Република Македонија за финансирање на проекти на единиците на локалната самоуправа. Општина Куманово аплицирала со три проекти во вкупна вредност од 4 милиони евра. Она што ми претставува лично задоволство е тоа што се избрани проекти за кои што изминативе години и како пратеник на опозиција се борев и поднесував амандмани на скоро секој буџет или ребаланс на буџет. За жал, тогашното владеачко мнозинство на ДУИ и СДС немаше сенс, немаше чувство за потребите на граѓаните, меѓутоа, добро е, работите се менуваат на подобро, имаме нова влада која што се грижи за интересот на граѓаните, успеавме како владеачко мнозинство да обезбедиме средства, да направиме ребаланс на буџет и сега тие проекти се на повидок на нивна реализација. Предвидени се проекти од Општина Куманово кои што се наменети за инфраструктурно доуредување на индустриската зона во Речица, преку сообраќајници, осветлување, водоводна, атмосферска, фекална канализација и се она што е потребно од инфраструктурен аспект за заживување и подобрување на капацитетите на една индустриска зона која би привлекла нови инвестиции и нормално нови работни места за нашите сограѓани кумановци. Атмосферска канализација во улицата Бајрам Шабани, сите сме сведоци дека и при не толку поројни дождови кумановските сообраќајници се поплавени и е неопходно инвестиција и во овој сегмент. Сум поднесувал амандмани и за ова и добро е што оваа влада имаше сенс и добро е што општината аплицира и со овој проект. И третиот проект за кој што исто така, покрај оној за индустриската зона Речица, покрај оние за атмосферска канализација, сум поднесувал амандмани, тоа е проширување на секундарната гасификациона мрежа на општина Куманово. На план, на повидок е реализација на овој проект, односно проширување на гасификационата мрежа до селото Добрашане, каде што ќе се приклучат голем број на производствени капацитети кои што се сместени во овој дел од градот. Овој повик, овој начин на финансирање на реалните потреби на граѓаните од страна на владата преку општините продолжува и наредната година со уште поголем број на средства во наредниот буџет. Очекуваме добри, квалитетни, реални проекти од општина Куманово и конечно добиваме власт во Република Македонија која што се грижи реално, искрено и чесно за граѓаните на Република Македонија.